Еден од најиновативните автомобили во светот, новиот модел на лимузината Audi A6, по само две недели од продажбата во Европа, конечно пристигна и во Македонија. Новиот Audi A6 е опремен со софистицирана технологија, богат пакет на стандардна опрема. Внатрешноста е изградена од врвни материјали и поседува префинетост достојна за водечкиот автомобил во класата, како и голема економичност. По повеќе од 100 години иновација и напредок низ техника, денес врвните перформанси се спакувани во еден елегантен пакет наречен Audi A6. A6 е модел за луѓе со рафиниран вкус и афинитет за исклучително брзи и луксузни автомобили. За луѓе со страст, кои со полна брзина го живеат животот. Велат дека нивните автомобили сакаат да наликуваат еден на друг и се надеваат дека тоа ќе им се допадне и на купувачите. Audi е прогресивен бренд, фигуративно кажано, нешто помеѓу костум и кожна јакна, би рекол, спортска елеганција, кежуал. Такви се и нашите клиенти, било да се од помладата, средната или повозрасната генерација. Тоа се влюбеници во прекрасниот дизајн и напредокот низ техника, кои сериски се вградени во секој Audi. Новата генерација на моделот A6 е малку пократка од актуелниот модел и има пониска линија на кровот, но е поширока благодарение на МЛП платформата. Иако е опремена со повеќе електронски подсистеми, оваа A6 е за 80 килограми полесна од претходната. Основниот модел на бензинецот до 100 километри на час забрзува за 7,7 секунди, додека на најслабиот дизел мотор му се потребни 8,7 секунди. При комбинирано возење бензинците би требало да трошат од 7 до 8 литри бензин на 100 километри, а на дизелите им се потребни од 5 до 6 литри. Цената на новото Audi A6 за сега останува непозната.